Потргни малку охридска земја, велат, и пред тебе ќе се појави црквиче или манастир. Охрид е местото на многу тивки или откриени сведоштва на вековните темели на македонската култура. Во духовниот и културен центар на словенството, Охрид, истражувањата ги открија сведоштвата за овој град како колевка на монашката балканска цивилизација. Тоа се бројните пештерни цркви и монашки живеалишта сместени во карпите над брегот од езерото. Најнапред монаштвото се појавило во Африка и Палестина. Пред прогонството на римскиот император Даци во третиот век, монасите масовно бегале во пустините. По признавањето на христијанството со Миланскиот едикт во 313 година од страна на царот Константин Велики, многу христијани тргнале по патот на првите монаси, Павле Тивејски и Антониј Велики. Кои се првите македонски монаси кои се повлекувале во пештерите во Охридско и кога тоа се случило, не може да се определи со точност. Вистинскиот одговор веројатно лежи многу подлабоко во историјата, пред првите писмени извори до кои дошла науката, обидувајќи се да одговори на ова прашање. Тоа се хагиографските текстови на житијата на Климент и Наум, кои ги откриваат почетоците на монашкото живеење во карпите на брегот на езерото. Во житието на Свети Климент стои дека тој последните години од својот живот ги поминал осаменички во манастирот Свети Пантелеймон. По неговиот пример, Наум на јужниот дел од Охридското езеро ја подигнал црквата посветена на светите архангели Михаил и Гаврил, каде подготвил голем број монаси кои ќе ги исполнат пештерите на бреговите на Охридското и Преспанското езеро. Местата кои ги населиле овие монаси на подоцнежните следбеници ќе им послужат како свети места на кои и тие ќе оформат пештерски цркви и монашки келии. Најголемиот број пештерски цркви кои постојат и денеска сепак потекнуваат од 13-тиот и 14-тиот век, кога се распространува новиот христијански мистицизам, исихазмот. За да се осамат во покаяние и непрестана молитва, монасите оделе во тешко пристапните пештери околу Охридското езеро и со макотрпна обработка ги претворале карпите во цркви и монашки живеалишта. Денес пештерните цркви се напуштени, но стојат во охридските карпи за да потсетуваат на еден древен и мистичен свет кој има непроценливо значење како извор на податоци за македонската историја во средновековието. Во еден од најубавите предели на западниот брег на Охридското езеро, над селото Радожда, во природните пештери високо во карпите се наоѓа пештерната црква посветена на војсководителот на небесните сили, архистратигот Михаил. Според проучувањата на охриѓанецот Гоце Ангеличин Жура, историчар на уметност, денешниот архитектонски изглед црквата го добила во 14-тиот век, кога е насликана со нов живопис. Под новите, во неколку примери се забележуваат стотина години постари фрески, што покажува дека зографите од 14-тиот век не го уништиле долниот слој на фреско живописот и ја почитувале старата тематика. Во лунетата над влезната врата е насликан патронот на црквата, архистратигот Михаил, со крилја како јава на коњ. Тој со левата рака ги придржува уздите на коњот, а во десната држи меч. Архангел Михаил е војводата на ангелската војска. По преданието, кога сатаната Луцифер му го свртел грбот на Бога и повлекол по себе дел од ангелите, Михаил ги спречил останатите ангели да тргнат по него. Во чест на патронот на црквата, на јужниот ѕид насликана е уникатната фреска Чудото на Архангел Михаил во Хона. На овој пример јасно се гледа дека зографите од охридските работилници на 14-тиот век фреските ги сликале врз живописот насликан еден век порано. Според преданието, во местото Хона постоела црква до еден исцелителен извор, која безбожните сакале да ја поплават свртувајќи ја кон неа блиската река. По молитвите на овдешниот монах, Архангел Михаил отворил пукнатина во карпата крај црквата, каде истекла реката и црквата била спасена. Во Македонија ова е единствената фреска на библиската приказна за чудото во Хона. Во оваа црквичка се собирале монасите од околните пештерни монашки келии за да се помолат заедно пред христијанските светители прикажани на бројните фрески. Низ вековите и верниците континуирано ја посетувале црквата и се грижеле за неа. За тоа сведочи обновата на иконостасот во 19-тиот век и зачуваниот натпис. Овој чесен крст се обнови во 1840 година, за што се погрижи питропот на оваа црква, а крстот е изработен од Јаков Радев од Лазарополе. За тоа кој живеел во карпите околу оваа, како и за другите пештерни цркви и живеалишта за кои ќе стане збор, не постојат информации. Не е тешко да се претпостави дека монаси овде имало далеку пред 13-тиот век, на што се должело и градењето на црквата токму на ова место. Како што се развивал монашкиот живот крај бреговите на Охридското езеро, така до старите монашки келии никнувале нови, се граделе пештерните цркви, а монашките братства се зголемувале. Во нив се зацврстувала традицијата за препишување на црковнословенските книги и се ширела просветата и културата. Барајќи погодни и оддалечени места од населените, монасите не можеле да не ги забележат високите карпи и пештерите во близина на селото Калишта, Струшко. Со адаптирањето на пештерите во келии и пештерна црква, тие постепено го оформиле јадрото на идниот манастир, посветен на Рождеството Богородично, кој ќе стане еден од најпознатите манастири на брегот на Охридското езеро. Пештерната црква во Калишта можеби била насликана уште во средниот век, кога анахоретскиот живот на овие простори динамично се развива. Тоа може да се заклучи од еден фрагмент под претставата на Свети Климент Охридски, но според проучувањата на Гоце Жура, најверојатно долниот слој на фреската бил значително оштетен стотина години подоцна и поради тоа храмот е целосно пресликан. Во пештерната црква Рождество Богородично се наоѓаат две вредни научни откритија. Живописот во овој пештерен храм потекнува од 16-тото столетие, макар што ние имаме индиции со истражувачки работи дека одоздолу има стар живопис од 13-тиот и 14-тиот век, кога што на овие простори на бреговите на Охридското езеро е развиен многу начинот на живеење, на анахоретски начин на живеење. Карактеристично за ова сликарство, на овој фреско живопис, во оваа пештерна црква, се насликаните Свети Пантелеймон. Пантелеймон тој е светиот врач и доктор, на кого и Свети Климент Охридски му посветува црквата во Охрид, во Имарет, а исто така до него е насликан неговиот учител, свештеник Ермолај, кои заедно ќе бидат погубени во 284 година на 27 јули. Оваа претстава, оваа композиција, каде што се насликани Ермолај свештеникот и Пантелеймон светиот врач, е единствена ваква композиција во македонската средновековна уметност. Второто откритие е оваа фреска на која досега во науката се сметаше дека се претставени Кирил и Методија. По проучувањата на сигнатурите, Гоце Жура открива дека тука се претставени Кирил филозоф и Свети Климент Охридски, учителот и ученикот. Иконографски, оваа композиција на Свети Кирил и Свети Климент Охридски, како чинодејствуваат свртени еден кон друг, е единствен приказ во византиското сликарство воопшто. Зад Свети Климент Охридски на источната страна од лакот е насликан Свети Спиридон, во досегашната литература погрешно интерпретиран како Свети Сава Српски. Покрај вообичаените библиски сцени насликани во црквата, овде се претставени неколку пророци од Стариот Завет. Под пештерната црква во студените карпи зачувани се три монашки келии, импресивен доказ за животот на монасите во Охридско. Не постоел пристап од келиите каде живееле монасите до црквата над нив. Најверојатно тие дотаму се качувале со јажиња. Денеска, пред пештерната црква, скриена во карпите над езерото, се наоѓа манастирот Света Богородица и конаците на резиденцијата на архиепископот. Во непосредна близина на манастирот во Калишта, на околу 300 метри јужно од него, срасната со околните карпи, се наоѓа уште една мала пештерна црква посветена на александрискиот архиепископ Атанасија. Оваа црквичка настанала со залагањата на монасите од соседниот манастир. За изградбата на црквата била искористена плитка природна пештера, на чија источна страна биле изградени ѕидови со тристрана апсида и покрив од камени плочи. До овој христијански храм денеска водат скалички кои порано ги немало. На нејзините ѕидови се насликани фрески од 14-тиот век од мајсторите на средновековното сликарство во Струшко. Излегувајќи од Струга на патот кон Охрид, непосредно до северното крајбрежје на Охридското езеро, наидовме на црквата Свети Еразмо и на уште еден пештерен храм кој тука постоел со векови пред изградбата на новата црква. Култот на Свети Еразмо, антиохискиот епископ и проповедник, на македонските простори се слави уште од времето на Климента и неговата школа, и со неговото име е поврзано верувањето дека тој на овие простори бил првиот христијански проповедник кој на Белото езеро ги покрстувал со илјадници. Средновековниот Охрид на Свети Еразмо му ја посветува оваа пештерна црква, која се наоѓа недалеку од брегот на Охридското езеро, во утробата, би рекле, на самиот Габалски рит, кој навистина крие многу културни напласти од времето на македонските кралеви, а тоа е една тврдина со оние загадочни киклопски ѕидови. Сликарството во оваа пештерна црква е сочувано во три сликарски фази, а во најстарата од нив, од 13-тото столетие, го гледаме ликот на Свети Еразмо. Во 16-тиот век насликан е повторно Свети Еразмо, ова е тој лик, а исто така карактеристично за оваа пештерна црква е тоа што овде за прв пат, за разлика од другите пештерни цркви, е насликан ликот на еден византиски император, кој во науката од познатите научни дејци различно го детерминираат и некои зборуваат дека тој е солунскиот цар Теодор, некои пак Андроник Втори Палеолог или пак Михајло Осми Палеолог. Ние сепак по посистематски проучувања сметаме дека овде се работи за византискиот цар Андроник Втори Палеолог. За оваа црквичка се грижи тетка Лепа Димитриеска Танасовска од Охрид, која целиот свој живот го посветила на грижата за манастирските цркви. Секој ден идам да ја запалам кандила, да се грижам за црква. За здравје. Сите во овој дел на Охридско го знаат преданието за патронот на црквата. Свети Еразмо, раскажуваше тетка Лепа, уште во третиот век дошол во Охрид и крстил 20.000 луѓе. Старите веруваат дека секому кој со вера ќе се повика на името на Свети Еразмо, ќе му бидат простени гревовите. Меѓу овдешните луѓе сѐ уште се зборува дека и денеска понекогаш се слуша гласот на светецот кој во својот живот низ молитвите правел многу чуда. Ја гледате охридската местност Канео, еден од најубавите предели на брегот на езерото, познат по стариот христијански храм посветен на Свети Јован Богослов, изграден во 13-тиот век. Во карпестите падини на јужната страна од манастирот скриена е малку познатата пештерна црква Воведение на Света Богородица. Ова е мал пештерски храм, од сите страни засолнет со високите карпи. Единствениот тесен приот до него е од страната на езерото, меѓу две карпи. Непристапноста на оваа црква можеби била погодна за монасите кои барале осамени и изолирани места, но создаде потешкотии за нашата камера. Сепак, на јужната страна ги забележавме вдлабнатините во карпата, каде веројатно живееле монасите, а во средишниот дел сѐ уште се видливи фрагменти од фреската Воведение на Света Богородица во храм, која потекнува од крајот на 14-тиот век. Единствено за оваа пештерна црквичка постојат податоци кои го откриваат идентитетот на еден од монасите што живеел во неа. Во неиздадените записи на Кузман Шапкарев засведочено е живеењето на монахот Иларион во овој храм во 19-тиот век. Шапкарев, кој се сретнал со монахот 1861 година, пишува: Монахот Иларион, по престојот во Света Гора Иерусалим, дел од животот поминал засолнет во една мала келиика во близина на црквата Свети Јован Богослов во Канео. Кој живеел во монашките келии во карпите над локалитетот Панцир и каде биле тие, не е познато. Дека ги имало, сведочи и зачуваната пештерна црквичка посветена на првиот христијански маченик, архидјаконот Стефан. Исто така познато е дека малата полуоблеста засведена црква во шуплината од карпата постоела во времето на засилениот анахоретски живот на монасите во Охридско, а живописот го добила неколку векови подоцна во времето на процутот на уметничката дејност на овие простори во 15-тиот век. Црквата била насликана со фрески благодарение на помошта на широкиот круг ктитори од Охрид и околните села. Во нишата на ѓаконикот на оваа црква сѐ уште постои натпис испишан со црковнословенско писмо во кој се наведува дека дарителите биле граѓаните на Велики Варош или Охрид и луѓето од соседните села. Во нишата на проскомидијата е насликан Свети Стефан. По изработката на фреските се заклучува дека тие настанале по примерот на лешанскиот живописен стил, односно по 1452 година, кога веќе има промени во начинот на работата на охридските зографи. Покрај монашкиот пештерен храм Свети Стефан, во подоцнежниот период се изградени и конаци. Всушност, скоро околу секој стар пештерен храм во поново време никнала нова црква или цел манастирски комплекс. Најверојатно народот старите монашки живеалишта подоцна низ вековите ги доживувал како најдоближени места до надежите на неговата вера, ги чувал и градел нови цркви до нив. За да се задржи континуитетот на автентичните свети места каде во давнешните времиња во Македонија се вкоренувало христијанството. Тој порив ги зачувал до денеска непроценливо вредните фрески во црквите, сеќавањето на умешноста на македонските зографи, споменот на монашката духовна борба и отворил нов извор на сведоштва за вековните темели на македонската култура. Шесте пештерни цркви на оваа мисија се само дел од мноштвото пештерни споменици на монашко-црковната традиција во Македонија. Само во Охридско ги има десетина откриени. Ако побарате покрај брегот на Преспанското езеро, околу манастирите Трескавец и Зрзе, или по течението на реките Бабуна, Црна и Треска, можеби пред вас ќе се појави уште некој споменик од бројните монашки колонии и мали пештерни цркви, скриени во тамошните недостапни пештери.